Во изминатите 24 часа се потврдени 30 нови случаи позитивни на ковид-19. Вкупната бројка на дијагностицирани изнесува 384 лица. По градови: Скопје 19, Куманово осум, Прилеп девет и Крива Паланка едно лице. Во изминатото деноноќие направени се 342 теста, а вкупно досега 4117 тестирања на ковид-19. Министерот за здравство доктор Венко Филипче постојано ги предупредува граѓаните за сериозноста на оваа болест и апелира за целосно почитување и придржување на мерките донесени од владата со цел спречување на ширењето на ковид-19 или во најмала рака ублажување на кривата на растот. Многу е битно да луѓето сватат и искрено се надевам дека е јасно дека ова е болест со која што навистина нема играње, дека не е шала, дека е сериозна болест, дека напаѓа бели дробови и сите органи, дека влошување настанува многу нагло, дека никој не е поштеден, точно дека повозрасните со хронични болести се подложни на компликации и на смртен исход, меѓутоа никој не штеди оваа болест. Овие мерки сигурно ќе траат до крајот на месец април. За тоа сме сигурни. Зашто сме сигурни за тоа? Заради тоа што на тоа ни укажува времето на инкубација во кој што биле пациентите кои што практично се дијагностицираат секојдневно, нивната поврзаност со тие кластери кои што се веќе познати во нашата земја и тоа што еве овие рестриктивни мерки веќе даваат резултат, а тоа е линеарното зголемување на пациенти, а не експоненцијално.